Добро вечер, добро дојдовте во најновото издание на неноќната програма. Како и секој четврток од 20 часот, ние сме овде на фан страничката на Facebook на Универзитетското радио, меѓутоа и на интернет со нашите слушатели преку радио и на 91 МГц. Секаде многу начини, секаде кај можеме, ако сакате од фрижидер ќе ви излеземе и вапцано јајце ќе дадеме. Великден е, значи велик четвртак. Мораме да кажеме дека ова ни е предпразнично издание, не е многу празнична темата, Игор, ама не е празнична, меѓутоа е битна, многу важна. Значи многу важна, актуелна, интересна, се надевам дека ќе го привлече вниманието на нашите слушатели, гледачи да искоментираат сите што имаат мислење на оваа тема. Мене ми е драго што досега со она што имаме како теми, најчесто се теми кои што побудуваат внимание и дури ми се чини поваруваат и многу повеќе од еден час програма, поваруваат веројатно. Добро бидеме досега. Да не видиме досадни, меѓутоа, како иницијатива, како иницијална каписла, да, ова иницијална каписла ме нервира понекош кога го употребуват, ама знаеш, се употребува често, како еден мотив да се започне, да се прават и дебати, да се разговара на оваа тема, навистина е важно. Ова вечерашнава тема е навистина интересна. Дојдевме на неа, одамна размислуваме за неа, бидејќи да, тоа беше... Бидејќи сметаме дека е важно и може да се... Тоа е нешто за што се повеќе се молчи отколку што се зборува. Насилството како метод за воспитување на децата, односно како беше кјотекот излегол од рајот. Да. Дали излегол од рајот? За тоа ќе зборуваме. Токму така, дали кјотекот излегол од рајот и зошто се уште родителите 8 од 10 според актуелни истражувања користат насилни методи да ги воспитуваат своите деца? Многу ми насметаат дека малку кјотек е добра работа. Малку не е страшно. Тоа ме подсетува, знаеш, како на девојките и дечковците. Е, малку тоа не е страшно. Дори родителите ги охрабруваат. Лоша е работата, бидејќи дознавме во разговорите со некои луѓе и млади, всушност дознавме, па дека и не е толку страшно. И дека некако како премолчено да го прифаќаме се ово, што не е добро. Иако, јас се согласувам со дел оно што кажуваат нашите соговорници, дека практично кога ќе испуштиш, кога ќе нема да можеш да ги примениш сите оние методи, начини нормални на функционирање на воспитување на деца, и тогаш применуваш наследство, дали физичко или психичко, бидејќи и психичкото наследство е. Апсолутно, тоа може би понекогаш и пострашно. Сериозни последици може. Оправдувајќи се дека него тепаат детето, па го малтретираат физички, користат погребни зборови кон него, постојано го омаловажуваат. Не знам дали има родители кои што си лечат фрустрации врз своите деца, така? Јас се жашив кога го видов наслов дека 8 од 10 родители во Македонија применуваат насилни методи за да ги дисциплинираат своите деца, без разлика дали станува збор за физичко или психолошко велат насилство. Тоа може да има големо негативно влијание врз нивниот психички, физички, социјален, емотивен, когнитивен развој. Започне една кампања и родителството се учи, ама не знам колку учат родителите. Навистина не знам ако тоа е нешто за што повеќе се молчи отколку што се зборува. Не знам колку може да придонесат кампањи, Игор, во ваква ситуација. И мислам дека има тука еден многу поголем проблем. Тоа е слично во семејното наследство веројатно ќе спадне, затоа што кога збориме за семејно наследство најчесто се мисли за насилството од страна на мажот врз жената или во последно време обратно. Многу помалку за насилството врз децата. Некако не се зборува, некако сите, како што велиш ти, премолчено го оправдуваме и сметаме дека и велиме, е добро. Тоа е во нивно, да не им се мешаме. Да не им се мешаме таму. Затоа што може да испаднеш крив или слично. Сметам дека треба да се реагира, затоа што и подготвувајќи се за оваа емисија, барав и на интернет се повеќе истражувања велат напротив дека физичкото насилство го постигнува спротивниот ефект, односно детето на долг рок има помала почит спрема родителот, создава лоша слика и за мајката и за таткото, заради тоа што ги гледа како своевидна закана. И она што е психолошкиот момент, најчесто може да се претвори токму во такво нешто видни на како личност. Во Абсолютно. Насилник, на да. Било кој начин. Може да се сврти и насилството во друга насока, кога ќе порасне детето, кога ќе мине тринџерската фаза, тој да применува насилство во своите родители, што и не е така не редок случај. И да го кажам тоа што ми лежи на срце при подготовката на оваа емисија. Се обидовме да добиеме одговори од многу места. Со некој што разговаравме со професор доктор Кирил Барбареев. Така. Тој учествува во проект кој што е посветен на родителството, позитивно родителство и слично, и работи на оваа тема многу.
Имавме кратка изјава од доктор Тодор Чепраганов, кој што говори за стрес од долги години. Има мислење и за оваа тема. Интересно, кратко и јасно е неговото мислење. Имаме анкета која што пак ни помогна да направиме нашите студенти. Но и имавме разговор со Министерството за внатрешни работи, од каде што дознавме дека точни податоци можат понатаму да ни дадат. Меѓутоа, за што говорам, меѓутоа дека многу ретко е пријавувањето и дека во таква ситуација нема кривична пријава во семејно наследство, на некој начин се третира, повеќе има тука улога центрите за социјални работи, таму се преферал. Арно, ама, нашиот обид да добиеме изјава, мислење за тоа како се постапува, што треба да се прави од социјални работници, од Центрот за социјални работи, заврши без успех. Прво беше, треба да се договори, треба дозвола, треба. Потоа разговори со оние кои што се одговорни во Центрот за социјални работи, ветување да ќе се види и ќе се слушнеме за разговор, не добивме никаков одговор во меѓувреме. Така да, за мене е поразително луѓето кои што работат и кои што треба да работат со жртвите на такви ситуации на насилство, било какво и да е. Тие се многу малку излегуваат во јавност. Да, се однесува, да речеме, малци неодговорно во таа смисла. Да, само знам дека во Центрот за социјални работи во Штип немало пријавено насилство врз дете од родител врз дете. Што е чудно. Што е исто така чудно, но тоа не значи дека тој кој што работи како социјален работник не знае што треба се прави, не знае што може да придонесе, што може да направи врз детето. И дури ако не знае, навистина би било симптоматично за тоа колку си ја вршат добро работата, затоа што и нивна работа е да откриваат дел од оние непожелни ситуации кои што се случуваат низ домовите. А и со информации да ги охрабруваат, односно со излегување во јавноста, да ги охрабруваат луѓето да пријавуваат, децата да пријавуваат, затоа што слушнав, знаеш што е интересно? Кога разговара со полицијата дека скоро имаше случај на напад од дете врз родител, но тоа е една друга приказна, исто интересна, што е тоа исто така резултат. Може би е последица на такво нешто. Така да, поставам, да. Мислам дека мојата порака во ваква ситуација сите што сте на одредени позиции, нешто да работите. Со луѓе, излегувајте што е можно почесто во јавноста. Не е оправдување тоа што ми го рече мене, што ми го рекоа Центарот за социјални работи, дека многу често од колегите новинари биле злоупотребувани, па се вадале од контекст изјави и така натаму и така натаму. Има во и во новинарството има еден инструмент кој што вели дајте ми го на редактирање она што сум го изјавил и ќе можете да го направите тоа. Има начин, ама не е начин да не се излегува во јавност, да не се говори. А спротивно, благодарност досега за сите што учествува и од училиштата, и психолози, и педагози. Мислам дека досега имавме извонредна соработка, но генерално јас го имам тој впечаток одамна во новинарството дека најтешко се добиваат изјави и се разговара со луѓето во центрите за социјални работи и во суд. Да. Дефинитивно. Ајде да одиме со анкетата. Значи, снимивме неколку анкети, благодарение и на нашите студенти кои што ни помагаат постојано во изработка на оваа емисија. Снимивме неколку анкети кои што се однесуваат, односно сакавме да ги слушнеме мислењата на младите луѓе, што тие мислат за насилството и тука имаме, не можам да кажам, поделени мислења, меѓутоа има некои кои што сметаат дека е потребно одредено физичко казнување на децата во одредени ситуации, а другите најголем дел од нив сметаат дека не е потребно. Ајде да слушнеме првата анкета на млади луѓе и студенти. Па мислам дека делумно го оправдувам, делумно и не. Сметам дека ништо не е страшно ако дете го подударите, дека сега тоа е, не знам како да кажам, премногу се сваќа во друг контекст. Не сум за некое брутално малтретирање на деца, но мислам дека родителите треба да поседуваат некаков авторитет во модерното време. Денешните родители се плашат на своите деца наместо тоа да биде обратно. Па, да се нашалија малце, викат дека кјотикот доја од рајот, но затоа ако удриме дете или ако ги тепаме нашите деца или идните деца, тоа остава секако траен лош ефект. И детето тоа го сваќа негативно и тоа си самото мисли дека ако повеќе греши, ќе добие повеќе кјотек и нема да сака воопшто да комуницира и така да не. Според мене, физичкото насилство врз децата е најлошото нешто за еден родител што може да му го стори на своето дете, бидејќи тие се наоѓаат во една фаза на психофизички развој, каде што многу подобро тие треба да се развиваат со добри зборови, со љубов, со
прифатеност од страна на родителите, а кјотекот е нешто што може да прояви кај децата еден тип на страф? Не, не го оправдувам ова, бидејќи тоа е најдолниот и најлошиот начин за да се воспита едно дете со помош на кјотек, бидејќи децата си го сваќаат премногу лично и им остават доста травми. И јас лично не го оправдувам ова, мислам дека тоа не е начин на кој што треба се воспитаат децата, току треба повеќе да се посвети внимание со комуникација помеѓу родителите и децата. И физичкото насилство воопшто не го оправдувам, бидејќи постојат многу други начини да се реши еден проблем со тоа што ќе се разговара со него, ќе му се посвети внимание, тој посериозно ќе ги свати своите грешки. Според мене кјотекот не е решение за да се воспитуваат децата. Сметам дека постојат други методи и начини на дисциплинирање кои ќе дадат подобри резултати за разлика од кјотекот. Па да, тоа може да го видиме секојдневно низ чаршија, трговски центри или кафиче, каде што родителите ударат своите деца, или за нас тоа може да се смета и самото викање врз децата, што представува психичко насилство, и тоа создава проблеми кај децата во понатамошниот живот, да децата бидат поповлечени, да немаат доволно самодоверба. Ете, кои се размислувањата на младите луѓе? Никој не сака да биде удиран како дел од казна која што, иако нели сите правиме грешки, меѓутоа сите за своите грешки трпиме одредени последици, велат дека насилството не треба да биде последица за вашите грешки. Многу е, јас сум многу сигурен, Игор, дека е последица на немоќ да на друг начин нешто се постигне, и многу често последица на собствени нерасчистени мисли, сега баш односи, читам, значи мислење на доктор на кој што се занимава со оваа проблематика, вели дека прибегнувањето кон овој метод всушност значи мрзливо родителство. Значи, најлесно е да го ударите детето и да кажете, ако ве праша зошто да не ја минувам улицата, затоа што јас така велам, и да му ударите една. Тоа е најлесниот, најмрзливиот начин да го воспитате детето, додека за да го постигнете истиот ефект без насилство, ќе треба малку повеќе се потрудите. И баш како што вели тој, никој не кажа дека родителството е лесна работа. Никој не кажа дека да се воспита дете е лесна работа. И вели, со самото тоа што е тешка работа, не ви дава за право да удирате. Како беше едно од најтешките? Да, едно од најтешките. Ама, симптоматично е дека сите ќе се фатиме во ситуација некогаш да не сме сигурни дали треба или не треба. Значи, еве, дел и од младите размислуваат во стил дека да, па некош и треба. Понекош и треба, да. Наистина е интересно тоа, со оглед на тоа дека досега сите истражувања, барем оние кои што ги консултирав, го потврдуваат тоа дека не само што не работи како дисциплинаторска мерка удирањето, нема резултат. Туку придонесува и за агресивно однесување на децата, заради тоа што мора да сватиме дека и децата имаат одредена логика во себе, гледаат дека родителите го решаваат проблемот со насилство и сметаат дека во иднина некои проблеми можат го решават, да се решат со насилство. Мислат дека го решаваат. А во светот на возрастните, нели, насилството не е дозволено во решавање на било кој проблем. Инаку, во Македонија, не само во Македонија, проблемот е пошироко, меѓутоа евроамбасадорот Самодеш Богар вели дека ова е проблем во цела Европа, податоците од Светска здравствена организација се алармантни. Секое 10-то дете е сексуално злоупотребено, секое 4-то дете е предмет на насилство, речи секое 3-то е подложено на психолошка злоупотреба. Кај децата со попреченост, резултатите покажуваат дури 3 пати поголеми бројки во однос на податоците за другите деца. Бенджамин Перкс, представник на УНИЦЕФ во земјава, вели дека на УНИЦЕФ, вели дека ова има кампања, реформите не се одвиваат само тука, туку во повеќе делови во светот. Причината поради која се спредува се темели на сознанието од последните 20 до 30 години дека 85% од развојот на човечкиот мозок се случува во првите 5-6 години од животот и дека емотивниот, социјалниот и когнитивниот развој на децата се случува во текот на овој период и никогаш повеќе нема се повтори со истата брзина во текот на животот. И ако таму ти го не знам, унаказиш тоа дете со такви травми, тешко е. Инаку знам сигурно дека
Има многу родители, сигурен сум дека има многу родители кои што апсолутно не се согласуваат со насилството како мерка, а дека им се случило да го направат. Да. И дека тоа им се и ним трауми на оние кои што сваќаат дека погрешиле. Дека тоа се најболните моменти кои што ќе ги паметат од воспитувањето на децата. Ама што придонесува веројатно да тешка е улогата на родителите, така, значи тоа е сосема јасно. Абсолютно. Ајде да слушаме професорот Барбарев, кој што нели, многу прашања се поставуваат кога станува збор за насилството врз децата, се поставува, сите знаеме дека не треба да го правиме. Меѓутоа, зошто се уште е присутно и зошто кога сакаме, кога бараме, кога треба да го воспитуваме детето, е дозволено, меѓутоа во обратна насока, наскога некој да не треба да не казне, не ни одговара да применува насилство. Ајде да слушаме професорот Барбарев, зошто казната, тој опфаќа на малку поширок контекст. И сега, од каде всушност казната и зошто родителите така реагираат? Казната е еден феномен во кој што ние како возрастни, како родители, мислиме дека моментално, она е најефикасна бидејќи моментално решава нешто, таа моментално го сопира непосакуваното однесување на детето и со тоа мислиме дека сме успеале да решиме нешто. Но сега, кога зборуваме за оваа тема, мислам дека и емисијата би требало да биде малку конкретизирана и фокусирана што всушност значи физичката казна. Едно е вие да го удрете детето, например, 5-годишно дете, кое што не е свесно за своите последици ако сега реши да го помине патот на улицата пред зградата. И ако во моментот на минување можело да го удри некое возило или некој камион или некој автобус, вие во моментот го гледате тоа, реагирате силно, цркате по него, викате, го стигнувате, го спасувате и го ударате по газот, не знам. Дали е тоа физичко казнување? Според мене не. Според мене станува збор за сериозна загриженост на родителот кој што ако не го направил тоа, може би детето нема да биде свесно за последицата која што можела да се случи од таа реакција. После на таква сериозна загриженост на родителот или на возрастниот, мислам дека детето може да го примени и да интериоризира во себе, да прифати дека ова било сериозна негова грешка и дека тоа понатаму нема да се повтори. Наспрема тоа, што значи вие сега да го удирате детето, да го злоставувате детето само заради тоа што нешто му сгрешило на својот брат или на својата сестра, или не напишало домашна задача, или ја скршило чашата, или заради тоа што вие сте нервозен па го ударате детето и така натаму и така натаму. Како родители да процена таа мерка колку треба и кога треба? Мислам дека се потребни едукации, мислам дека се потребни повеќе, уште повеќе зборување на овие теми. Две професии се најтешки професии на светот. Поточно Зигмунд Фройд зборува дека воспитувањето, политиката и раководењето, всушност и психоанализата се три професии кои што се невозможни. Невозможни. Ете, да, невозможни. Интересно е тоа што вели дека еве по некоја случајност, нели, тоа е голема дебата дали треба да се удри или не детето. Меѓутоа, најголем дел од студиите кои што ги консултирав за оваа емисија, вели, удирањето на детето ќе доведе и до погрешни микс сигнали кај него. Вели, детето ќе почне да се прашува зошто е исправно мене, тато, мама, да ме удира кога нешто ќе сгрешам, а не е исправно јас да ја удирам сестра ми кога ќе сгреши. Овој момент на реакција кога се мали, кога уште, ајде да речеме палаво дете ќе премине, како во таква ситуација реагира родителот. Значи тоа е избезумен од можноста да го прегази кола детето. И не знам дали му е во моментот целта да придонесе друг пат тоа, односно да го удри, го удара за друг пат да него направи, односно е бесен во моментот што направило такво нешто. Така да не знам, еве во дилема сум дали тоа може да се смета во такво физички насилен метод за воспитување. Па, што да направи во таква ситуација? Има, да, еве. Тоа сакав да го споделам сега. Има 8 начини да се дисциплинира некој што ги споделил тука студија. 8 начини да се дисциплинира детето без да се удира. Ставете го во тајм-аут или во, да речам, изолација во својата соба. Оставете го кога ќе најде на конфликтна ситуација, кажете му да оди во собата, да му дадете време и самото тоа да се смири, затоа што не често и децата се агресивни. Так. Одземете му ги привилегиите кои што ги добива како дете. Тоа е одредена казна, телевизор, компјутер, мобилен телефон, во часови и така натаму.
Вели, селективно игнорирање на лошото однесување на детето може понекогаш да придонесе и за поголем ефект од ударањето. Тоа значи, детето понекогаш прави одредени работи за да бара внимание. Внимание сака да добие. Ако не го добие вниманието, ќе свати дека тој начин на однесување не му донесува внимание, така што може би во одредени ситуации и игнорирањето на родителот од одредени активности... Да се откаже од така, да се откаже од тоа. Да се научи на нови вештини, значи ако детето прави одредена работа погрешно, може би е по-правилно да го научите како да ја прави правилно. Да му обезбедите логички последици, значи да му објасните кои се логичките последици од неговото однесување, што би можело да се случи ако не е вечера, не јаде и така натаму, и така натаму. Да, тоа се навистина ситуација во кој ќе направи одредена грешка и да сватите дека неговото однесување има последица. Да. Или вели дури интересно е дека понекогаш е добро да се дозволи детето да научи од своите грешки. Значи намерно, контролирано да му се дозволи да направи грешка, и да се да почувствува веднаш проблемот од својата грешка. И тоа е прашање во која возраст може да се прави. Сето тоа треба. Добро, имаат научниците одговор за такво нешто, ама кај нас не сакаат. Понекогаш велат, нели, да му се дозволи на детето да излезе надвор недоволно облечено, па само да го почувствува студот. Да се врати. Да само да го почувствува студот и така натаму се врати да се облече. И многу е важно да се добива награда за доброто однесување кој што велат научниците или да се восфалува, да се му се восхитува или да се пофалува доброто однесување на детето. Тешко, тешко било родителството се гледа и воспитувањето, ја знам. Ја појма немам, ја читам на интернет. Тоа е, значи, наистина, интересна е целата таа. Го снимивме и професорот Чепреганов. Така. Методи Чепреганов. Невропсихолог, така? Да, многу интересно. Да, многу интересно е неговото мислење, она што веднаш во прв момент го кажа на моето прашање што мисли за оваа тема и мислам дека кратко и јасно тоа е објаснувањето. Кој што е малку брутално, ајде, ама мислам дека не може човека да не се согласи. Ајде. Ако говориме за насилство, одма да кажам дека насилството е метода која јас денеска зборев за тоа. Ја имаат само луѓе кои имаат интелектуална немоќ во нивниот префронтален лобус. Насилството е метода која што променуваат само примитивни луѓе, луѓе кои не се сутрајани и луѓе кои преку насилството, преку мразата, преку злобата, преку чутекот сметат дека ќе добијат. Што е тоа? Агресијата е секогаш резултат на интелектуална немоќ. Ако некој смета дека чутекот излегол од рајот, се лаже. Тоа се фрази. Чутекот не излезе од рајот, излезе памет од рајот. Треба памет, умот царува, а моќта, снагата, агресијата, трула. Тоа македонски народ треба да го свати. Не треба да ги решаваме работите со емоции и со насилство. Тоа е, некој нема трагедија. Наистина, дори малко е и емотивен и неговиот говор. Не треба, така, така... умот царува, а насилството е за слабите. И умот излегува од рајот. Па, навистина, така, ако кјотекот излегува од рајот, Игор, што излегува од пеколот да му се не. Навистина, добра изјава, се согласувам. Во целост дека интелектуално слабите, оние кои што не знаат на друг начин да решаваат проблеми. И најстрашно, не најстрашно, туку мислам дека е некој правило дека тие, што ги спомена професорот, односно докторот Чепрганов, тие всушност не се ни каат, не ни сваќаат отпосле дека погрешиле. Тие веќе мислат дека тоа е начинот на кој што ќе придонесат, ќе постигнат најдобри резултати. Дисциплинирање, казнување. Казнување да, ама физички не. И гледај сега, тука има, токму по повод тоа, вели, ова оди во таа насока, наводно дека децата може би ќе заборават некој шамар, ама ќе заборави за некој шамар, а нема да заборави три работи. Ја не се согласувам. Мислам дека ништо нема да заборават децата. Да, ништо. А тука велат, не, тоа силно, мислам, физичкото насилство останува. Нема да го заборават никош. Тука вели, прво нема никош да ви заборават недостаток на внимание и љубов. Јас не би рекол дека нема да заборават, ама многу ќе влијае на нив. Да. Недостаток на внимание и љубов. Нема никош да заборават критика и понижување. Вели, вербалната агресија, вели, може да биде некош далеку поопасна од физичката, иако и двете се подеднакво неприфатливи. Репликите од видот на не те бидува за ништо, никош не успееш, ти си лошо дете, ти си глуп, се срамам од тебе и така натаму, се суров удар за детската самодоверба и неговата психа. Тоа мислам дека и
професорот Барбареев ни го говореше. Да. Не знам дали ќе го најдеме во... Да. И вели, ова е интересно, вели децата никош нема да ви ја простат вашата незрелост. Дали сте слушнале вегили за мечкина услуга? Кој, кај родителите, таа најчесто доаѓа од премногу добрата мајка или премногу толерантниот татко од, од оној родител кој не умее да вели не, за кој нема забраните нешта, правилата се символ на суровост. Да, нели единиот родител многу попустлив, другиот не, и таа игра на лоши и добри не и не дава... Добар цекан, лош цекан. Да, не дава, мислам, добри. Гудка, бетка. Да, многу често се игра таа улога, а таа да. Улога мислам дека многу често се игра и поради несогласност меѓу родителите. Па едниот да не сака, се замарам, па едниот сака да биде подобар. А го знаеш ли она во стилот ти за керка ти си гледа, јас за синот ќе гледам. Машко и женско, а нема врска, не би требало да е така. Ти гледај, ти гледај во списот си е керката, јас синот ќе си го мажот така да вели. Значи мислам дека тоа се англичаните би рекле како глупости. Да. Добро е што го искористи тој зборот и на радио одиме, знаеш. Добро? Да, добро да. Сега. Да, да, во англиски термин тоа. Сега, се да, види. Во кој контекст е кажано? Да така се е, така е. Не. И добро што е на англиски, нели? Да, ние си кажеме дека е глупости. Да, ајде така нека. Ајде одиме со професорот Барбареев. За примери во други земји што што се случува кога во други земји ќе се соочат системот ќе се соочи со родители кои насилно воспитуваат деца и за психичкото насилство интересно. Последиците може да бидат сериозни, веќе се напишани многу трудови, се зборува многу врз основа на тоа се на некој начин и направени новите закони за заштита на деца, каде што ако доскоро било несвојствено за тоа родителот да помисли дека целата својина ја има врз детето, денес веќе не е така. Денес во многу земји веќе заради одредени злоставувања, заради одредени физички казнувања на децата може да биде детето дури одземено од родителот, дури да се направи одредена казна. Веќе во Словенија има такви примери, во многу земји во нашето соседство, да не зборуваме во земји како што се Велика Британија или скандинавските земји, каде што може и за лош збор да ви биде одземено од детето. Колку е тоа сега применливо кај нас, колку е тоа добро и дали треба да се одзимат, не сум баш сигурен, мислам дека тука треба многу сериозно да се пред да се донесе одлуката дали треба заради една таква работа да се одземе дете. Психичко насилство врз детето може да спадне и примена на лош вербален однос кон детето. Ако вие на вашето дете му зборувате ти си лош, и си како татко ти, види си каков си, и си како мајка ти, глупав си, ништо не разбираш, детето почнува сликата за себе да ја формира од другите луѓе. Тоа кажува дека детето во еден таков временски период ќе почне да формира слика за себе врз однос како другите него го гледаат. Значи тоа нема да почне да ја развива својата самодоверба, ќе почне да мисли дека него бидува за ништо, ќе почне да се идентификува со тоа што другите го прават и мислат за него. Врз основа на тоа понатаму ќе почне таа слика да ја пресликува врз другите луѓе околу себе или кој ќе биде родител да почне да ја пресликува таа слика на членовите од неговото семејство. Ете, значи се пресликува начинот на тоа како се однесуваме со децата, се пресликува и кон децата и потоа нивното однесување го реплицираат. Тоа значи дека всушност ние во родителството, во воспитувањето на децата треба да внимаваме дури што говориме и како се однесуваме, а камоли. Значи не би требало да се постави прашањето дали треба насилен метод да се употреби. Апсолутно, значи не би требало да. Ни најмалку да се постави, ама поразително. Да, во светот се поставува прашање, има многу нели студии кои што покажуваат дека оние кои што биле предмет на физичко насилство во текот на своето растење, да кажам, деца, се деца кои што имаат повеќе психички болести, ментални болести за разлика од другите деца. Значи тие се посклони на ментални болести, ментални заболувања, дали ќе се депресија, анксиозност и така натаму. Убаво овде кажуваат, од до 5-6 години возраст најмногу се влија да, и се формираат. Значи, не... родителот сакајки да го воспита детето, го прави ментално болно на 25-30 години, така? Колку тука има, значи и други работи, Игор, кои што се уште како важни и интересни во врска со... Ова е многу широка тема, инако ние се обидовме да ја стесниме на тој момент на насилството физичко и психичко. А да не говориме, ако некош почнеме да говориме на темата на фаворизирање на своите деца, не признавање дека моето дете... Не, детето ми е темпераментно. Не е темпераментно, не е воспитано тие. Мислам, ги има и тие муавети. Знаеш, не признавање дека детето не е воспитано.
И тоа е негативна работа. Тоа не признавање му дава на детето за право дека добро што е така. Сакаш пред другите не признаваме. За нас, нели, нашите деца се најдобри и така натаму и така натаму. Така да тоа е една кој се, еден друг дел од темата. Ние, само да кажам, кои се оние? Депресија, обид за самоубиство, насилство во нивните идни љубовни врски, насилство кон деца, кон нивните деца и алкохолизам биле, да речам, симптомите или болестите кои што биле забележани кај деца кои што почувствувале насилство во текот на својот раст и развој, биле предмет на насилство или биле сведоци на насилство. И тоа, да, ете, тоа е навистина момент кој што... Еве, нели, понекој се случува керката постојано да биде сведок како родителите го тепаат само машкото дете, или женско, па не се тепа, не знам. Да, да, а машкото тока, може тука, не е помале, проблем. Помале, тој... Да, и машкото нешто, може да, тако, да изеде понешто. И... На вистина е... Ајде, ајде да одиме со снимки. Одиме со втората анкета, за која што ги прашавме дали биле сведоци по некои од студентите, од младите луѓе, дали би реагирале и така натаму и така натаму. Интересни прашања. Кога станува збор за ефектот од, така кажано, од Кјотекот, сметам дека исто и овде е делумно. Еве, почнувајќи кај мене, моите родители виделе дека тоа кај мене нема никаков ефект кога би, кога ме ударале, секогаш сваќале дека јас на тоа не ја научувам лекцијата, па затоа многу повеќе разговараа со мене. Но не значи дека и јас сум многу против тоа што денес се случува дека родителот ако го удри своето дете треба и кривично да одговара, сепак како тоа е во границите на нормалата, не станува збор за некакво некакво малтретирање. Физичкото воспитување освен што нема да го постигне ефектот кој го посакуваме, може кај децата да предизвика агресивност. Во психологијата и педагогијата постојат други форми и методи на воспитување и дисциплинирање на децата кои што имаат поголема ефикасност. Што значи ефектите од сето ова може да бидат различни кај секоја индивидуа, како што сите деца сме различни, така и различно ги учиме лекциите. Не сваќајте ме погрешно дека сум за децата брутално да се малтретираат, тепаат или било што, но сепак родителот треба да има авторитет врз своето дете. И тоа ќе донесе само лош ефект врз нив во тие години ти се уште се психички и физички ти се развиваат и тоа може да има само лош ефект и да има исто така трајни последици врз нив. А според мен тоа не е добро, бидејќи воспитувањето на деца со Кјотек и степени создава трајни последици во психата на децата и доколку едно дете е воспитувано со Кјотек, неголема е веројатноста, доколку еден ден тој стане родител, да ги применува истите методи врз своето дете. Секојдневно сме сведоци на ваквото однесување на некои родители врз своите деца. Еве, секојдневно сме сведоци на однесување на, и за тоа ќе зборуваме, не знам колку имаме време, меѓутоа, навистина, треба да реагираме сите ние како граѓани, како општество, било кога ако видиме насилство. А не реагираме. Ние, навистина, интересно е тоа што побаравме информации од Министерството за внатрешни работи и тие велат дека има многу малце пријавувања, воопшто и да нема пријавување на насилство на родители врз деца, што е невозможно. Значи, ние ќе испаднеме Шведска. Многу се молчи. Инаку, две работи што во анкетата беа споменати се интересни, вели дека може да премине во иднина и тие да го применуваат истото. Има некои кои што велат пак дека генерациите кои биле тепани и казнувани од своите родители како деца не ги применуваат истите методи на своите, дури такви размислувања. Ама вели трик прашање и вели ефети трик одговор. Многу пати сте слушале како некои родители велат дека како тие во младоста им било скратено некое задоволство, сега сакаат се да им пружат на децата. Ама со тоа не направиле ништо во нивна корист, туку само ги разгалиле, научиле дека во животот се им иди на тацна. И друг момент кој што е вели во ова една полемика на таква тема, вели што сакаш да ти кажам дека е во ред да ги тепаш макар и воспитно, не е. Рационализирај колку сакаш, даве примери до утре, пак нема да биде во ред. Смири си ја совеста, ти со муабетот ќе го тепам јас за да не ме тепа тој мене. Замисли во таа насока размислуваат, но размисли за некои други примери, вели. Постојат
деца и фамилии на светов каде кјотекот не бил воспитна мерка и види чудо, тие деца не се наркомани, не се ни пропалици, нити ги избркали родителите од дома, ништо. Најнормално живеат и функционираат. Стравот зборува, вели од тебе. Да, а интересно е тоа што вели, ако кјотекот беше ефективна метода, ќе имавме највоспитани деца. Да. Затоа што 8 од 10 родители ги тепаат децата. А ние немаме највоспитани деца, да, дали? Да, значи, ако беше толку, ќе имаме и паметни, и многу воспитани, а да бидеме реални, баш и немаме, затоа што имаше, сега скоро, денеска имаше, пример, некаде во некој училиште, дете нападнало наставник. Имаше, да, имаше и во светски медиуми. И тоа ќе биде тема. Тоа ќе биде тема. Интересно е тоа што многу од родителите, особено овие помладите, велат нема друг начин освен да го удриш. Има многу начини, барем според она што вели науката, поискусните и така натаму. Ја ќе им посочам да отидат на родителство.мк. Веќе има сајт кој што е направен од страна на Министерството за труд и социјала. И кој што има брошура за позитивно родителство, приречник за позитивно родителство, што децата, материјали за професионалци и родители, применување на стандарди, што значи тоа, како да се стимулира ран детски развој од 0 до 2 години, сликовници интерактивни, социјални медиуми, како да се однесуваат децата таму на социјалните мрежи, што исто така е добра работа. Родителството се учи видеа едукативни, меѓутоа ова е потешкиот начин. Тука треба да изгубиш време. Тоа значи дека време треба да, читаш. Да посветиш време. Е така. Детето не е само да го направиш народски кажано и да го оставиш така. Ова значи, така, си бара време. Значи сега треба ти да седнеш да го прочиташ тој прирачник, можеби 50 страни. Не треба да посветиш и на детето време. Така е. Значи, сега на нас не е најлесно. Удри. Ај, бегај таму. Еве еден многу интересен пример, ова е многу интересно, исто така во една полемика. Лично искуство на некоја господја, нема да кажеме, не ни кажува анонимно, меѓутоа вели. Имам две дечиња, вели, машки хиперактивни се, не знаат да седат ни 5 секунди на едно место. Не ги интересира телевизијата, цртаните филми, не сакаат да се играат со играчки и цел ден се чудат што да прават. Тоа најчесто завршува со правење штети по дома со тепачки меѓу нив двајца и слично. Додека бев во брак, вели, мојот сопруг ги воспитуваше со ќотеки и со заплашување. Јас бев некаде на пола, кога има трпение, разговара со нив, си игра со нив, им дозволував да готват со мене, да чистат, бидејќи обожаваат да ми се мешаат во работата. Ама кога бев нервозна и јас им викав ке ја удрев по газето. Приказната се вртеше во круг секој ден исто и исто, само што како поминуваше времето се понемирни станува. Сега сама ги гледам децата, вели, разведена е веројатно, и ги воспитувам на начин на кој што мислам дека е подобар, без да ми се помеша никој, зачудувачки е колку ќотекот негативно влијаел врз нив, вели. Децата не добиле ќотек веќе долго време, тие се уште се хиперактивни, не седат ни 5 секунди на едно место, ама научија да разговараат, да слушаат, да се интересираат за нештата околу себе. Научија да покажат чувства и емоции без да се плашат, научија да бидат одговорни спрема предметите кои им припаѓаат и многу ретко им се случува да се тепат едни со друг. Кјотекот нема да ги воспита децата, може само да ги затвори, да ги искомплексира, да ги спречи да се развиат во целост. Така, па откаде ќе го научат кјотекот да се тепаат еден со друг ако не од родителите? Еве, значи едниот родител тепал и сега сваќа тој дека и јас можам брат ми да го тепам, така? Да, ама важно, значи разговор, колку луѓето разговараат со деца. Многу е тешко. Барбареев, ќе ослушнеме која е алтернативната и како да се казнува. Дали казната е потребна? Ако веќе е потребна, ако како? Ако веќе, нели, по некој во одредени ситуации, нели, за да го воспитате вашето дете, мора да се знае кој е кој. Меѓу тоа, како да се казнува, што е алтернативата и што да се прави? Ајде, ослушнеме. Алтернативата е сите ние да станеме свесни дека физичкото насилство е непотребно за воспитување на децата. Постои еден момент на конфликт во воспитувањето. Тоа е всушност борбата на биологијата и социологијата. Тоа така го објаснува науката. Значи, темпераментот е вроден. Темпераментот е она кое што ние го носиме со себе, со сите наши инстинкти, со сите наши страсти, наклоности кои што во моментот всушност се создава. Но карактерот е всушност она кое што всушност треба да биде втората природа. Како ние преку начинот на тоа што треба стопати да повториме една работа, ама да не го удриме детето. Дека тоа не е свесно на 3, 4, 5 годишна возраст, дека треба да го направи тоа и тоа заради негово добро. Всушност станува збор дека родителството или генерално воспитувањето, дали е тоа во семејството или е во образовниот систем, всушност кажува дека
од формирањето на одговорноста кај детето не е едноставна работа и таа не започнува кога некој ќе наполни 18-19 години, туку започнува со методите на воспитување од втората, од третата, од четвртата годишна возраст. Одговорноста кон себе, одговорноста кон другите е нешто кое што се учи. Се учи преку тоа како возрастните, како семејството, како средината ги воспоставува тие вистински вредности кај вас. И тие два периода, од раѓање па до седмата година, како и во периодот на тинејджерство, од 13-та до 17-та година, се многу важни, многу клучни. Детето мора да ги види позитивните примери околу себе. Зборот казна можеби за децата не е соодветен. Мислам дека тука треба да повеќе да разговараме за дисциплината, да се подигне нивото на дисциплината, поведението на децата. Тоа значи дека возрастните кои што воспитуваат деца, кои што работат со професијата педагогија, учител, мора да ја најдат мерката помеѓу љубовта и дисциплината. Тоа значи дека децата мора да почувствуваат во текот на нивниот раст и развој дека се многу сакани, многу почитувани, но од друга страна дека постојат и одредени граници кои што тие не смеат да ги поминат. Тука е всушност сега начинот или вистинската формула за тоа што значи воспитување. Бидејќи денес можеби воспитувањето е единствената улога која што ние како возрасни ја стекнуваме кога формираме семејство, кога ни се раѓаат деца, а за кое што немаме никакви знаење и вештини, нити некаде тоа го учиме, нити некој ни го кажува, а сите бараме некакви информации постојано. Вие гледате дури професори по педагогија па бараат решение за воспитување на своите деца. Значи, го слушаме Браварев, и само сакам да кажам дека кога кажуваат искуства луѓето и оние кои што се приврзаници на тоа дека да добро било нив ги тепале помалку како мали. Па ја испаднав добар. И што ми фали? И знаеш кога говорат си велиш да дека е тоа окей, тоа сакам да го кажам и дека завршува се изјавата односно делот од Кире. И вели, значи жена која што била како дете воспитувана на таков начин. Вели, секош е недоволно, секош вика причината е недоволното домашно воспитување. На дете е убаво да му се зборува, но мене тоа ми е повеќе лигавење и натегање отколку челичење, вели. Сепак, вели, стравот трае подолго од љубовта. Како ќе се челичеш типски, нели? Така ме учеле дома и еве јас и брат ми веле сме културни и воспитани деца, карактерно многу различни, па ништо не ни фали, но татко ми и мајка ми имаа начин на казнување. Тоа подразбираше казна во зависност од тежината на белјата која ќе ја направиш, како скала, со почеток од рибање на пот па се до шамарење. Така се научивме и на дисциплина и на ред, а за почитување на постари да не разговарам. За мерак. И сега нели има многу луѓе кои што ќе речат па право е. Не е во право. Знам, ако решавањето на конфликтот, односно решавањето на проблемот, еве, земете си вие како возрастни, ако ние како возрастни сме го исклучиле насилството од било кој метод на решавање на проблемот. Нели, во светот на возрастните, насилство не се употребува во ниту една смисла за решавање на било кој проблем. И сите сме кон тоа јасно и гласно кажуваме дека не е во ред. Така? Да. Значи, независно дали ќе украдете нешто, дали ќе убиете некој. Зошто кај деца би било, нели? Тоа ми е зборот. Зошто за другите проблеми, дури не за убиство, значи детето сигурно ќе направи помала белја од убиство. Ние дури за убиство како општество сме рекле не е во ред со насилство да го казнуваме убиец. Да, дури тоа. Ќе го затвориме во затвор. Ама што ја одговара некој овде, друга жена, вели? Дисциплината и почита кон постарите кои ги имаш не се позитивна последица од казнувањето, само се залажуваш. Вели, доколку твоите родители биле дисциплинирани и имале почит спрема другите и ти биле пример како да се однесуваш, од таму и ти ќе бидеш таква. Абсолютно. Многу од децата кои биле казнувани од родители кои на некој начин им биле пример како да се однесуваат, стануваат мазохистички настроени. Казнувањето секогаш дава контраефект, а она што ти го сметаш за лигавење, јас би го нарекла, вели, разбирање и трпение. Оно што го нарекуваш челичење, јас би го нарекла всадување на страв во коски, ограничување на перцепцијата, потиснување на слободата и креативността кај децата. Апсолутно точно. Апсолутно. Велат, ресорат сите истражувања се вели дека како и секоја друга социјална врска е врската помеѓу детето и родителот. Значи таа се гради, се работи на неа и така натаму. Ама не како може... беше потешкиот начин, нели? Тоа е потешкиот начин, затоа треба да се измачиш, не можеш да гледаш серии цел ден и во исто време да го воспитуваш и детето. Одиме со докторот Чепреганов, не ни останува уште многу време. Мислам дека добро ја спакувавме за последиците говори. Да, интересно ми е оваа емисија што и јас многу учам и од соговорниците. И навистина мислам секој дека секогаш има што да се научи. Мислам дека ќе придонесе малку да научат и оние кои што
имаат различно мислење. Го слушаме Чепреганов за последиците од Кјотекот. И што е ова што велиме според него? Многу интересно. Како го толкува тоа дека уште има родители што размислуваат дека е добро? Ајде. Трагедија. Ако е така, тоа е за мене трагедија за психопрофилот на македонскиот народ. Тоа е трагедија, ако така мислам. Така некои истражувања покажуваат. Ни случајно. Што може да предизвика тоа... кај детето? А то може да предизвика само страф, депресија, анксиозност и детето го прави болно. Може би иднене и насилник како... Апсолутно, ќе има тешки последици по неговиот психопрофил. Затоа што тој се воспитува надвор од реалноста. Реалното воспитување значи да му всадиш доверба, почит, разбирање, флексибилност, толеранција, да може да свати како да се однесува со луѓето. Ако ја го учам дете во интерпрсоналните односи да се однесува со насилство, со степање, ништо не сум направил. Значи, ако ги пропуштаме сите тие нормални начини на воспитување, бегаме, припринуваме кон нешто друго. Како недостаток на насилство и метод на КЮТК децава применуват само примитивни, хистероидни и луѓе кои немаат доволно емоционална интелигенција. Интересно. Хистероидни, така тоа е хистерија шо имаат. И кои што немаат доволно емоционална интелигенција. Мегу тоа, може би и тие што применуваат насилство кон своите деца се продукт на насилство од своите родители. Да, не е тоа ништо случајно. Така е. Значи, средината не создава нас, во каква средина живееш, што си гледал. Па и родителите живееле во некоја средина. Сваќаш, сето јас тоа е... лично, кога ќе размислам, но не се ни сеќавам на некое физичко насилство врз мене. Не се сеќавам, може би еднаш, може би така ми има во меморија, воспитување преку физичко насилство, меѓутоа генерално тоа е... Па добро сме испаднали. Па да, и со едно тепање има последица, сваќаш? Ајде, одиме со шегата на страна. Шегата на страна. Одиме да. Со Барбареев. А е последната снимка, мислам. Како да се препознае и како да се реагира и одредени решенија кои што би можеле да... Што ни е потребно добро да се слушне. Да. Генерално мислам дека преку разговор, преку поголема посветеност на учителот во образовниот систем, преку поголема посветеност на стручните служби во воспитно-образовниот систем, може да се дојде до вистинска информација што е тоа што се случува доколку се процени дека кај некое дете се случуваат одредени нарушувања во неговото однесување, повлеченост или некои други артикулации. Дали детето треба да каже? Треба да каже. Мислам дека тие треба да се охрабруваат и треба да се информираат за правата кои што ги имаат децата. Еден поголем проблем во нашето општество е што се фрламе под тепих и последиците излегуваат понатаму во многу посериозен формат. А дали ние како граѓани треба да реагираме ако сме сведоци на физичко насилство или треба да стоиме на страна? Мислам да. Прво, не дозволиво е физички посилен човек да малтретира физички послаб човек. Зборувам во физичка смисла. Значи, не вообичаено е човек да не реагира и да не помогне. Сега тука треба да се процени дали тоа вие ќе го видите на улица како возрасен малтретира дете или жена, или ќе го слушнете дома во вашата зграда или во вашето соседство. Тука треба сега да се процени начинот како човек треба да информира, да сподели информација дека нешто се случува, дека некаде е неиздржливо, дали би е можно тоа да живеете ако знаете дека некој сосед го злоставува своето дете. Тоа се прашања на институциите ќе пресудат. Институциите понатаму треба да преземат мерки, но генерално како луѓе ние сме должни тоа да го направиме и сме должни постојано, и тоа пред се треба да го прават луѓето кои што работат во воспитно-образовниот систем. Тие се тие кои што треба да го подигаме нивото на свесност за овие прашања, сериозни прашања. Ето, мора да се подига нивото на свесност, се надам дека и други медиуми ќе почнат да работат на вакви теми. Иако имаше иницијатива или од Министерството, мораме да ја пофалиме таа родителство.мк да. Сајт кој што произлезе од таа иницијатива. И скоро ќе има настан овде още 14 мај, дали беше така, ни нави професорот Барбареев, посветен токму во рамките на оваа кампања. И очигледно, Игор, дека едукацијата треба да дојде во насока на родителите.
чисто семейство. Абсолютно. А да бидат вклучени и младите, бидејќи и тие ќе бидат родители на ден. Така најнормално. Меѓутоа, и да сватат дека тоа е многу важно, да сватат дека кога ќе видат насилство, кога ќе бидат сведоци, треба да се пријави. Треба да пријават. И да сватат социјалните работници дека треба да говорат малку повеќе. Да. И да објаснуваат на граѓаните, не е ајде да не Ајде да не одам. Ајде да не одам толку далеко. Ајде да завршуваме. Но како и да е, значи на вистина е сериозен проблем, работа за која повеќе се молчи отколку што се говори, а кога за нешто се молчи не е добро. Никош не е добро кога се молчи. Тоа каже и Кире професорот Барбареев во последната изјава, ние како општество имаме тенденција да ги ставаме работите под тепих. А кој излезат лошо. Се препнуваме од тоа што или ќе засмрде од тепихот ваков. Или ќе засмрде. Така. Па када апсолутно порака никако ни подразно насилство врз децата, бидејќи настрана што не е законски, им правите лоша услуга, си правите лоша услуга и себе. Мислам дека апсолутно не е добро ни за тој што прави насилство, никогаш. Евентуално ако не е толку со без емоционална интелигенција што вели професорот Чепраганов и што интелектуална заостанатост, тогаш не ни размислуваат за тоа. Но веројатно и за тие треба системот да преземе нешто, така? Треба да преземе, да се не дајме дека ќе преземе, а ние ќе посветуваме уште вакви, просто за уште вакви теми кои што се важни. Не е важно само да се говори за политика и за други работи. Ова се многу, многу важни теми, затоа им посветуваме простор. Тоа беше се во ова издание на неноќната програма. Ви благодарам на сите кои што не гледавте на интернет. Ви благодарам на сите кои што не слушавте на радио. За оние на радио, од главниот одговорен уредник Игор Стојанов, одговорни уредници и водители Игор Стојанов и Тони Михаилов, техничка реализација и исклучителна помош Александар Максимов, без кого ова нема да се реализира вака како што се реализира. Реализација и продукција УГД ТВ и УГД ФМ. И нормално да им посакаме убави празници, така, од утре веќе празнување, убав период за одмор, уживете со своите деца, бидете со своето семејство, насмејте се, разговарете. Може би сега е вистински момент за такво нешто, вакви празници се добри, повеќе со семејството. Може би од таму треба да се почне, повеќе разговор, помалку наследство и ќе биде подобро. Се слушаме идниот четврток, до тогаш предлагајте ни теми на facebook.com/ugdfm. Чао!